Dy partitë më të mëdha maqedonase, VMRO-DPMNE dhe LSDM, që tani kanë ndezur motorët e fushatës për zgjedhjet e ardhshme të prillit. Edhe pse zyrtarisht fushata parazgjedhore nuk ka filluar, këto parti në çdo qytet, dita ditës intensifikojnë takimet me banorët dhe marrjen e ideve të ndryshme nga ata në formë të shkruar dhe elektronike, që pastaj të njëjtat të bëhen pjesë e platformave të tyre politike. Ata shtandet e tyre kanë ngritur nga dita e djeshme edhe në qytetin e Gostivarit, duke dëgjuar nga afër kërkesat e qytetarëve. E para nisi VMRO-ja me проекти на аштоќуајтур „Мачони си дует идеја јуте“. Гостивар денеска спроведува акцијата на ВМРО-ДПМНЕ, како што се изведува во повеќе градови, да се собираат идеи од граѓаните кои што ќе му помогне на ВМРО-ДПМНЕ и кои што ќе се стреми да ги оствари. За сега имаме собрано педесетина идеи, каде што граѓаните на Гостивар ги кажуваат своите мислења и активностите кои што треба да се преземат, треба да ги преземе ВМРО-ДПМНЕ. Околу педесетина граѓани досега имаат искажано дека треба да се направат игралишта, тениски игралишта, фудбалски игралишта, базени, рекреативни центри со кои што ќе се рекреираат младите. Така и имам и јас една идеја да се направи еден забавен парк во Гостивар, каде што ние младите ќе го посетуваме, ќе ни заминува убаво времето, ќе се рекреираме. Се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ како партија тоа ќе го оствари. Nga dita e sotme në qendër të qytetit ndodhet edhe shtandi i LSDM-së, të cilët presin idenë dhe kërkesat e qytetarëve për projektin e tyre Vizioni për Maqedoninë. Денеска во Гостивар, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, односно Општинската организација на СДСМ од Гостивар, ја става на јавна расправа нашата визија за Македонија. Визијата за Македонија има пет столба: одговорна власт и контрола над власта, праведна распределба на доходот и извлекување од сиромаштијата, третиот столб, развој на домашните капацитети и пристојна работа, четврти столб, европска иднина и квалитетен живот, и петтиот столб, едно општество за сите. Секој граѓанин може да дојде и да остави своја идеја. Има можност и за онлайн комуникација. Секое мислење е важно и добредојдено. Дополнително формиравме тимови со кои ќе го посетиме секое семејство и ќе ги запознаеме со петте столба од визијата за Македонија. Програмата ќе биде програма за граѓаните и од граѓаните на Република Македонија. Ky aktivitet i dy partive më të mëdha maqedonase do vazhdojë rreth 10 ditë në Gostivar. Në ndërkohë, partitë politike shqiptare, me sa duket, ende presin kohën e duhur për të filluar fushatën dhe takimet me qytetarët, për të parë nga afër hallet dhe të marrin idetë e tyre se çka ju mungon atyre. Ndryshe, zgjedhjet e parakohshme janë vendosur për 24 prill të vitit të ardhshëm dhe të njëjtat erdhën si rezultat i krizës politike që përfshiu Maqedoninë pas publikimit të të ashtuquajturave bomba të opozitës maqedonase.